Времето им ги помати плановите на земјоделците. Жито годинава ќе се жнее подоцна, иако досега комбајните во нивите влегуваа во втората половина од јуни. Ова дошчето малку одложи и уште са малку зелени житјата. За 5-6 дена, денеска е 21, 25 и тамо до 28. Најкасно први може да се почне со жетвата. Не заврна ко требаше. Сега е више касно. Од поплави што имаме поранешни, каснењето е нормална ствар. Ке се жнее покасно. Зошто и најслабиот дожд наместо на нива, земјоделците ги остава по дома? Поради изведување на житото или на појавување на жижек. Пожелно е житните култури да се жнеат многу суви, за да немаме штета назад. При складирање да не се појавува жижек, ние го викаме инсекто кој се појавува во житните култури. Но ова наскоро нема да се случи, зашто синоптичарите повторно најавија променливо време. Во текот на утрешниот ден ќе биде претпладне облачно со повремени врнежи од дожд. Од понеделник ќе продолжи да дува северниот ветер кој ќе донесе испуштање на температурите. Освен што ќе се жнее доцна, годинава ќе се жнее и малку. Уште пред стартот, земјоделците се разочарани од родот. Завршено тоа е. Нешто ако има, тоа е тен многу мал придонеси. Приходу е слаб многу. Нема ни по 300 кила, нема по декар. Инаку, во источниот регион ќе се жнее на 15.000 хектари, од кои досега се добиваа околу 60.000 тони приноси. Но временските услови годинава, приносите ќе ги намалат за околу 40%.